Селото Мировци секоја година е организатор на манифестацијата Гјура Мара. Од овде тргнува се, како што велат Мировчани. Од овде нивните потомци заминуваат, но исто така на овој ден, на трет ден, Великден, се враќаат дома. Година. Имаме два пати проба, работиме со три групи. Сега играме повеќе, да ви кажам, кореографии, помалку изборни ора, али играме и изборни ора. Нешто околу оваа манифестација која што се одржува секоја година, вие сте носители на оваа манифестација Гјура Мара. Да. А од кога и колку години, дали имате податок колку години постои манифестација? Да ви кажам, податок немаме точно колку постои, само знаеме дека е за време турско. Почнам оваа манифестација. Од тога сакале вие се знаат може повеќе то легендата. Да. Да. За Гјура Мара. Тогаш на последниот ден од Великден селаните тука од село Мировци се собирале на последниот ден, играле оро, така дошле некои турци да видат, али догледале една убава девојка и сакале да ја грабнат, али тука били брати Гјуро и ја одбраниле од турците, да не ја земат турците. И затоа ова оро се вика Гјура Мара и ден-денес постои во Мировци. Вие колку што се сеќавате, предпоставам колку години заред еве друштвото ја организира. Друштвото, јас знаеш, друштвото ја организира одма кога почнавме, кога го обновивме друштвото. Таму од 2000-та година веќе ја презедовме Гјура Мара преку друштвото. Стара, 200, 300 може. Да. Толку се стара.
исто, па моја исто и па. Така. Нели вашите баби предпоставам ја ја оставиле во аманет, меѓутоа мене ми кажаа дека вие изработувате исто така носи. Колку нашите фолклорни друштва се заинтересирани, колку доаѓаат кај вас да прават носи? Ама идат, јас се задружи место, шијам ткан дипли. За Скопје кајак, да ти кажам право, може 100 и кусур дипли с кајак. И па идат да им камам, викам не можам, че не се не фатим, не имам очи виче. Ака бе 60 години, до 70, нон-стоп кајак. А сега, сега слабо, сега да ткам, паќе ткам, ама некото понапркаш от кајак. Така. А ќе го пренесете ли овој занает на некого? Да, сите ќе го кажем, јас кажам, не идат некои. Мојот внук сака така да знае да шие. Шие за шие. Ама ти вика баба кој ќе го иска? А јас вика баба што ќе ми оставиш дом да го продадам, не го продам никој пат. Тоа шие. Како се викаат овие? Хулови. Хулови. Од кога се и како дојдоа до вас? Кој на пол години се од пребаби? Многу години. Така. А предпоставувам дека се многу вредни. Да, да. Си ги чувате дома? Да. Би сакал да знам што представува самото оро Гјура Мара. Гјура Мара орото представува сеќавање на случајот кој се случил за време османлијскиот период. А некои викат од паганството, ама не е, пошто тука фигурират турците со христијаните. Значи, од турски период, а од кое време не се знае точно. Така, не знае важно, точно. Јас сум 82 години, а мојот дедо умре на 93 години. Он расправише за овие детишта, он ги наследил, значи 200 години и повеќе имал од тогаш. Така. Кој е символот, односно како се игра орото и колку што јас забележав, само жени го играат орото. Дали сум во право, не знам. Во тоа време, само жените, тоа на Великден се случува, жените го играат. Машките немат права на орото, се фатат, ги штитат одреден број некои баби, да не учествуваат во орото. И тие се 3 до 4 песни кои соло се пеат и се играат, без музика. Тоа е така останно. Така го правите и овде во Мирав. И сега без музика. Така. Има 3 песни кои од тогаш се запамтени и още се пеат. Почитувани, добро ни дојдовте на традиционалната манифестација Гјура Мара во Организација на културно-уметничкото друштво Танец од Миравци. Гостопримството на Миравчани и нивната срдечност во комбинација со убавите и питоми ридски и планински предели секоја година на овој ден, трет ден Великден, не носат на площадот во Миравци да го чествуваме денот и да ја сочуваме традицијата која се негува со векови. Вечерва ќе ве поведеме низ историјата со фолклорот на нашите прадедовци. Оној истиот кој со децении се негува овде во Миравци и кој представува автентичен репрезент на културата и обичаите. Културно-уметничкото друштво Танец од Миравци, организаторот на манифестацијата, е формирано во 1932 година од страна на двајца сопружници, српски учители во Миравци. Истите го водат друштвото до почетокот на Втората светска војна. Во тој период, друштвото учествува на регионални и државни надпревари во фолклор во склоп на Кралството Југославија. Така, во 1934 година, победува на регионалниот фолклорен надпревар во Битола и освојува прва награда. Во 1935 година победува на државниот надпревар во Кралството Југославија во Љубљана и се стекнува со право да настапи на меѓународен фестивал. Во 1936 година учествува на меѓународниот фолклорен фестивал во Лондон и ја освојува втората меѓународна награда. За време на Втората светска војна, Кут Танец паузира се до 1947 година, кога повторно започнува со активна работа и учествувала на фолклорни фестивали во Битола и Скопје. Друштвото ги негувало претежно
изворните русалиски игри кои што се познати од овој крај. Содруството од 1947 до 1963 година раководи Јордан Делов од Мировци. Кога кут танец го презема Трајан Петров, тогаш млад учител од Мировци, и го раководи се до 1984 година. Тогаш за председател е избран Мицо Јакововски, кој го раководи друштвото се до денешни денови. Ова мала историја како подсетување на тоа што се има работено кут танец и мислам дека заслужува малку внимание таму горе и еден аплауз. Присутни се културно-уметничкото друштво, значи организаторот танец од Мировци, културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Валандово, културно-уметничкото друштво Пријатели од Јабланица и културно-уметничкото друштво Паја Зарик од Инџија. А телеграми со честитки за успешна реализација на манифестацијата Гјура Мара упатија Кут Јаблановец од Загреб, Див Копривнички Иванец од Копривница и Кут Печинци од Печинци. Поздрав и до нив, но би сакал на самиот почеток од вечерашната манифестација да го повикам градоначалникот на Општина Гевгелија, господинот Сашо Поцков, да ви се обрати и нормално да ја означи манифестацијата за започната. Повелете. Добро вечер на сите. Христос воскресе, вистина воскресе. Нека ни е честит Великден, многу здравје, мир. Денешната манифестација станува веќе традиција, препознатлива за населеното место Мировци. Им честитам на организаторите. Голем поздрав до нашите комши од соседна општина Валандово, до културно-уметничките друштва од сбративните градови Инџија и Јабланица, што го покажува меѓународниот карактер на оваа манифестација и отвореноста на Мировци и на општина Гемгелија кон сите гости. Сакам да помине манифестацијата во добро светло, како што секој пат било, и да ни трае вечно. Благодарам. Благодарам на градоначалникот. Медиумски покровители на манифестацијата се Телевизија Нова 12 и Радио Валандово. Покровител на манифестацијата е Министерството за култура на Република Северна Македонија и градоначалникот на Општина Гевгелија Сашо Поцков. Спонзори на манифестацијата: Euroin Гевгелија, Свит Дин Мировци, Принцип Комерц Петар Скопје, Зикол Струмица, Мите Прогрес МП Мировци, Синотип Гевгелија, Верфил Мировци, Земјоделска задрука Петрушка река Мировци, Комуналец Гевгелија, Емит Мировци, Ветеринар Гевгелија, а помагатели на манифестацијата Сдруженијето на пензионери Гевгелија, Основното општинско училиште Климент Охридски од Мировци и Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија. Сега би сакал да ги поканам гостите кои што ни доаѓаат од Кут Пријатели и од Кут Паја Зарик. На почетокот поздравен говор од Арминка Садиковик Палик од Кут Пријатели Јабланица. Повелете. Добро вече, драги пријатели. Прво да вам честитам празник Христос Воскресе. Затим да пренесем велике поздраве од свих членова Куда Јабланица, Куд Пријатели, господина началника наше Салема Детича, кој нам е помогао да дојдемо овде. Желим вам још многу успешних манифестација. Хвала нашим пријателима на позиву и надам се да ќемо и дали успешно сарађивати у будућности. Хвала вам још једном и сретно. Ви благодариме. Лазар Сиранџиски, Кут Паја Зарик, Инџија. Повелете. Добро вече, драги пријатели. Желим само да поздравим све моје македонце и да се захвалим на овако топлом гостопринству што сте нас дочекали овако.
највредното, сеќавањата кои ни ги топлат срцата, аманетот кој другарува со вековите и иднината. Со вакви зборови, жителите од селото Мировци ги дочекуваат гостите кои доаѓаат да присуствуваат на единственото и најпрепознатливо оро Ѓура Мара. Секоја година во ова село пред многубројна публика која доаѓа од сите страни од републикава се изведува орото кое главно го сочинуваат жени и кое прикажува вистински настан што се случил пред повеќе од 200 години, грабнувањето на убавата Мара од страна на тројца турски османлии, додека таа играла заедно со останатите девојки на трет ден Великден. Специфичен по својот вид, орото ја символизира македонската вековна гордост и нашиот непокор и достоинство. По одбрана на Мара застанал брати Ѓуро, па затоа и преданието за овој настан е насловен Ѓура Мара. Веќе неколку децении ритуалот за овој настан го изведува културно-уметничкото друштво Танец од Мировци.
се привлекува не само со своите природни убавини, туку и со оваа манифестација која е препознатлив белег со години.